Од денеска за влез во угостителски објекти, кафулиња и барови, без разлика на капацитетот и бројот на присутни посетители, како и настан за од секаков вид, прослави, веселба, свадба, роденден, крштевка, концерт, семинар, обука, работилница, конференција, културен или спортски настан, облажувалници, казина, задолжително е поседување, приложување и проверка на следните документи: сертификат, потврда за извршена имунизација од вирусот COVID-19, односно примена најмалку прва доза вакцина против заразната болест, или сертификат, потврда за прележан COVID-19 во последните 45 дена, сметајќи од денот на оздравувањето, за лица над 18 годишна возраст. Оваа мерка задолжително ќе се применува и за организација, работа и присуство, учество на секаков вид настан на отворен простор каде има повеќе, како и за влез во затворениот дел од моловите. Дополнително, во сите угостителски објекти, кафулиња и барови опфатени со оваа мерка, каде капацитетот е поголем од 30 посетители, задолжително е воспоставување на редарска служба од страна на правниот субјект за контрола и спроведување на мерката, додека пак во угостителските објекти со капацитет помал од 30 лица, контрола за поседување на сертификатот на посетителите е должност на редовното вработено лице. Останува забраната за организација на свадби, веселби и прослави во објекти од затворен тип, додека друг тип на настани на затворено и понатаму може да се организираат со исполнетост до 30% од капацитетот на местото каде што се одржува настанот.